почитувани представници на медиумите, денеска тука го посетивме овој руиниран пензионерски дом во Злокутјани. Условите во кои живеат овие луѓе се многу битни, бидејќи тоа е нешто што е природен процес во животот и секој од нас ќе биде еден ден во позиција да може би му треба помош од општеството. Тоа се луѓе кои направиле многу за своите семејства, за своето општество и треба да се посетат. Тука од ова место сакам да ви најавам дека ќе во нашата програма централно место, еден од капиталните проекти е новиот пензионерски дом кој ќе биде на локација во Злокутјани. Според детелниот урбанистички план, изграден одново на површина од некаде 2500 метри квадратни, нешто што ќе биде изградено ново. Се работи за пензионерски дом кој во сума ќе чини околу 1 милион евра, со можности од страна на општината да исто така субвенционира дел од трошоците за престој на луѓето. Ќе биде изграден со по сите принципи на енергетска ефикасност и самоодржливост, и затоа тоа е една од главните работи што ние како општинско раководство, јас како градоначалник заедно со мојот тим ќе го направиме. Мислиме дека тоа е необходно за граѓаните на Карпош и необходно исто така и пошироко за граѓаните на Скопје. Ви сакал уште еднашка да потсетам дека делата позади мене покажуваат дека тоа што ќе се вети, тоа и се остварува. Оставивме во општината дела позади нас, оставивме резултати, оставивме задоволни вработени во општината, оставивме среќни граѓани. Сето тоа го направивме, при тоа не задолжувајќи го општинскиот буџет. Почитувани граѓани, а што може друго да понуди Јагнула Куновска, мојот против кандидат? Со целиот респект, повторно и на годините, и на тоа што е дама, што може друго да понуди, освен само гола политика и евентуално споменици? Тоа е нешто што тие може да го понудат, и тоа е гола политика. Благодарам.